158 лица во Штип се регистрирани како болни и немоќни, и тие гласачкото право ќе го искористат дома и ден претходно, односно на 23 април за претседателските избори. Значи, за претстојните избори имаме вкупно пријавено, имавме пријавено 161 лице, од кои 158 лица беа прифатени со нивните апликации, односно беа оценети за уредни, додека три лица беа одбиени. Две лица поради несоодветна медицинска документација и едно лице кое што го немаше запишано во избирачкиот список. Како се одвива гласањето дома? Гласањето дома се одвива на начин што денот пред изборите, односно на 23 април, самиот избирачки одбор ги посетува лицата кои што се имаат пријавено за гласање во домашни услови. За претстојните избори во Штип се регистрирани 500 гласачи помалку, а укинати се и шест изборни места. 500 гласачи се помалку запишани, со укинати шест избирачки места, со тоа што таму, како што напоменавме, значи не оди избирачки одбор кој што ќе го спроведе гласањето, односно таму ќе го спроведе гласањето избирачкиот одбор кој што е најблиску до избирачкото место кое што е укинато. За гласање имаме регистрирано 41.489 гласачи. Што со оние кои полнолетство ќе стекнат во меѓувреме? А тие што ќе наполнат 18 на 2 април на полноќ беше заклучен избирачкиот список и треба да се проверат на страната на Државната изборна комисија по матичен број дали истите се внесени во избирачкиот список.